Македонците од Мала Преспа упорни во барањето да се врати македонското име на општина Личенас, некогашно Пустец. Името било сменето во времето кога владеел Енвер Хоџа. Тие преку пратеникот Едмон Спаху поднесоа петиција до Собранието на Република Албанија, со која се бара донесување на закон за промена на Личенас во Пустец. Конечно, враќање на имината на македонските топоними во општина Пустец е во сериозна фаза, заедно со многу странски амбасади што се во Тирана и меѓународни институции, имаме направено контакт и добивме ветување дека ќе лобират и кај другите партии останати во парламентот, за да се добие цензусот од две третини, за да помине како предлог. Поголемиот број неуспешни обиди на Советот на општина Пустец за враќањето на македонските топоними на селата. Овој пат се надеваат дека ќе успеат во нивните барања. Надеж за успех дава и фактот што во албанското собрание петицијата ја поддржува владеачката Демократска партија на премиерот Сали Бериша. Но според заменикот на градоначалникот на Пустец Трејовски, за да ова се спроведе во дело, потребни се и гласови на албанската опозиција.